општо познато е дека у врвовите партиски се луѓето максимум средношколци, голем дел со купени дипломи све нагоре. Па до кога тоа? И после чудиш, не чини администрација, не чини управа, не чини судија, ништо не чини. Па како ќе чини средношколци, па негде и основци. Ја знам луѓе и средношколски дипломи, што се збореше дека купувале. Изет Меджити, председател на Демократско движење, фракција од ДУИ, во коалиција со ВЛЕН, на дебатниот магазин Клик Плюс, рекол дека треба, ако требал да избира помеѓу Никола Груевски и Зоран Заев, би го испрал Заев. Добро. И Груевски одговара на тоа. Вели, воопшто не се сомневам дека Меджити, кој пак би можел да коалицира со Заев, секојаш ќе има, би коалицирал со Заев кога би можел, секојаш ќе има добар причин за тоа. Не знам само од каде му е потребата за демонстрација на ваков дисреспект кон членството на ВМРО-ДПМНЕ во овој момент. Негов изборот, а мене ми е комплимент што Меджити го бира Заев. Фино што на изборите граѓаните кажа што мислат за политиките на Заев и тие што го подржуваат. Чекај, нели он е у коалиција со Мицко? Па тоа, тоа. Што е сега мовет од Груевски Заев, не ми јасно. Јас од тоа што го знам, уште 2016-та шпекулациите дека се изет Меджити дека бил еден од главните од ДУИ кој што барал да не продолжи коалицијата ДУИ ВМРО, односно да иде ДУИ со СДСМ. Тоа била интервенција и од една амбасада, ама он бил еден од главните струиби кои што биле против коалицијата. Внатре што ја руша. Да. Епа што е сега работава со ВЛЕМ, нели ВЛЕМ се со Мицковски? Па се, ама не знам што му требало изјава на талентираниот млад политичар, не толку млад се. На Изет? Да. Млад е у висока политика. Он беше градоначалник. А у висока политика е релативно млад. А он правеше плоштад таму од колку? 30 милиони евра, колку беше онови? Плоштад од Скендербек. Колку беше? Обштината го правеше, да, и владата го обштината, обштината го правеше и пишувавме текст. Да. Малку непринципилно, не е коректно. Не е коректно, мислам, стварно треба да се размисли одека. Да не му е ова некој ветришта после средбата со Курти, нели беа да се сретнат со Курти, беше ли он? Не, мислам дека ова се некој ветришта на незадоволство. Или на корупција? Не, на незадоволство. Со Заев, нели, може да така? Не, ова е незадоволство во преговорите. Што се надава за формирањето на владата. Да не му се малце министерството? Или му е нешто малце... А, он се кандидуваше за внатрешни да биде? Нешто такво, нешто заменик внатрешни и така натаму, да. Зашо бе сите вакви ликови сакаат да бидат у полиција, тоа не е место. Дали мисла дека таму е стапот или мисла дека е таму не ти треба никакво образование за да бидеш полицаец? Што мислите? Не, они мислат дека... Стапот да го фатат сакат, а? Да тепат. Они сакаат мафија да изиграат. Да, а мафија, мафија со значки, да а? Да, со значки, да. Иначе не би можеле да бидат мафија. Само значките им прават да бидат. Еве, сега ја вака да... Еве, кога више го избацихте него, не ни знаев што планирате. Ово е лик. Што има... Гаси го. А, или да го гаси? Гаси. Што има он диференција специфика? Што му е специјалност на него? На кого? Па на Меджити. Што е? Зашто го бива него? За ништо, така? Нема он... Има ли професија човек? Чекај. Вреди. Тргни го ти, тргни го на страна тоа што е у моментов политичар. Не. Има ли професија тој човек? Нешто е? Джепче, што? Не сум слушно, не сум. Како бе сега? До кога бе одржавала? Ама добро, може он да бил и ајатолах. Не е битно тоа. Она што е битно е која професија е има? Кои се тие луѓе? Знаеш, ти дефинира иднина, ти дефинира кој ќе биде у власт. У парламент влегуваат, влегуваат, водат општини и така натам. Кои се тие луѓе? Има такви у сите партии, нели? Затоа прашувам. Нели е подобро да во политика влегуваат луѓе кои што се претходно дефинирани во со кариера во области и така натаму, па да кажеш еј овој беше тоа и има изградена кредибилност. Што може да кажеме за овој лик? Еве, Роки МК да вели, Меджити е доктор на науки по меѓународни односи. Кај кај Мерколе? Роки МК да ако знаеш на кој факултет? А важи ти се. Добиш. Да, да, доктор. Детали.
Кога ќе разговараме за ревизија на дипломите у високото образование? А? Мечка, ќе отвараме ли тема? Како? Ревизија на дипломите, магистратурите и докторатите у високото образование од 90-та наука. Па сега го спомнавме и тоа бе. Треба и образование. Па знаеш што ќе се деси? Па ќе се деси пола од овие, пола 80% доктори. Армагедон. Армагедон ќе се деси. 80% доктори на науки да не бидат доктори. А, но ева барка само. И 95% од магистри да не бидат магистри. Да. Кога ќе правиме? Економски дипломи, Робе? Па што се чудиме ние? Зашто? Менеджмент, јавен менеджмент. Уф, леле. И на економски дипломирал и сега доктор по што по меѓународна политика? Бри, многу. Не, не, Роки тролал за а? Економист. Ти обшто, обшто познато е дека у врвовите партиски се луѓето максимум средношколци, голем дел, со купени дипломи све нагоре. Па до кога тоа? И после чудиш, не чини администрација, не чини управа, не чини судија, ништо не чини. Па како ќе чини средношколци, па негде и основци. Јас знам луѓе и средношколски дипломи, што се збореше дека купувале. Морам да го прочитам. Ајде. Да се вратиме на почетокот на емисијата, првите 45 минути. Мијакот. Димитар Ковачевски, пошто го закопа СДС, на словенечки би бил Таче Катанец. Одлично. Уште ли имаме? Имаме едно видео да го видиме. Ова е за поздрав. А ќе пуштиме ли тон? Ајде пушти. Да, да, да. Чи ја емир? Шуми, шуми. Ања, фалим дали шум, дите на мир. Браво. Ја мислам дека е во духот на позитивната енергија, одлично. Ма што само Оливер Спасовски ли да вика МНГ обижуто? Да бидеме реални, ова држава е мултиетничка, мултикултурна и мислам дека во духот на тој соживот, мислам дека па и правилен потек на Мицковски да покаже едно почитување кон нашите сограѓани албанци. Ова, јас сум сериозен. Овие сакате. Нема и мене, ми се бидете допаѓа позитивната не, енергија. Мене ова ме подсети на интеракцијата со нашиот колега, кој што го спомнавме некој пати дека албанец. Ја толку знам. Албански, дите не мерите, му кажа, добар ден ти ми каже. Ти се посмееме дали е мачедонец верјут, не верјут. И толку. Па ја гледаш и ти знаеш. Да. Е, па што тогаш? Тоа е тоа. Победи. Тоа е тоа бе. По. Едиши, мене искрено се. И хоќе почне да ми збори нешто, поише мој кам нука птој, не разбирам. Не ми е јасно друго нешто околу нели овој оптимизам и владата, ако дозволите сега малце нели на таа тема. Зошто не дискутираат прво со знам и со левица за да обезбедат нели рече Мицко имал 67 плюс овие 12, 73-4 да имаат, пошто нели амбицијата е да има две третини. И самиот кажа имаме 61, одиме на две третини. Види. Со зашто, тукава, да. Зашто не ги собере сите? Значи да кажи имам 74, 5 и после тоа може би евентуално од Филипче 2-3 тројца да има 80 македонски две третини за да може да се поништи преспанскиот, да се врати Република Македонија. Бидејќи апропо колумната на Кодзијас, што вчера беше најголем дел преведена да. И објавена у Нова Македонија. Кодзијас, значи, као подписник од грчка страна, вели дека договорот не само што го променил името на Република Македонија, него го поништил и идентитетот и историјата. И поврзаноста со античка Македонија, значи, се што е грчка историја. Во таа смисла, да. Ние треба да го раскинеме тој договор како штетен и сега е прав момент да се соберат две третини. И во таа смисла, ако собере он 74-5 со левица и знам, и сигурно тука и Филипче и некој друг би биле, да речеме, објективни кои се работи за поголемо добро за државата, и после тоа може би и Зедмеджити и други да се замолат во име на една конструктивност од албанска страна да се помогне на нашата, нели, гордост, пошто, нели, горда Македонија,
судбината во наши раце и така натаму. Идејата е таа, дајте да ги решиме проблемите. И како што рече Мицковски, постоја они нека се жалат на Меѓународниот суд на правдата. Океј, ние го поништуваме, зашто? Затоа што, еве, контекстот вчера го даде Кодзијас. Вика, ние со еден договор успеавме и историјата, и идентитетот, и се да им одземеме. Овде беше кажано само името дека е. Да. Ние сега дознаваме дека Кодзијас смета дека се работи и за идентитет, и за историја, и за посебност, и за све. Зашто да го прифатиме тоа? Поништи на брзинка, промени устав. Врати име. Да, па врати го името. Да. Па после нека се жалат они што? Што ќе направат? Блокада у ЕУ? Па имаме од бугарите веќе. Што ќе ни блокираат? Вака два пати. Може за дупло вето па ќе се поништи. Епа, да, значи моментот, ја мислам дека ако тоа го направи Мицковски, да го врати уставното име, он 7 мандати унапред има, не 5. Мислам, док сака да се занимава со политика, ќе биде премиер, па што поише тоа? Ама види, ова што зборуваше сега на албански, на предснимање на интервју во 21 телевизија, мислам е на покажување на стварно една големина, да имаш токаво мнозинство, македонски граѓани да те гласат, македонци, тој самиот кажа, 85% од неговите од гласовите на ВМРО ДПМНЕ се гласови на македонци. 95, 100%. Не, он кажа така, на интервју, кажа 85 се гласови на македонци и при таков, при таква гласачка структура, реда да го испочитуваш, е, стварно, ти не, он нема... Големина, да. Да, ама све окей. Okay. Еве, нека го искористи тој момент, ке им, пошто нели, вака комуницира со нив, исто така може да ги замоли, како се да кажам, не браќе, другари и другарки, браќе и сестри или колеги албанци, моментот е да се врати уставното име да ни помогнете. Ја мислам дека они ќе ја прифатат поканата. Да, ја мислам. Пошто Мицотакис по друга страна упати закана и кон Албанија. Значи, ја мислам дека муабетот што е дека ќе се двои Македонија и Албанија на патот кон Европска Унија, мало морген да не биде, пошто они имаат барања Грција и према Албанија што треба да ги исполни за да се за продолжи патот кон Европската Унија. Така што не сум баш сигурен дека не треба да ни помогнат албанците, па да имаме ние после у обзир за уиднина. Бидејќи они па имаат, сега да бидеме фер, Албанија и Косово, повеќе држави имаат, барем у нашата држава името да се врати, мислам, ако може. А начин има, еве го кажавме. Моментот е сега. Оптимизмот е невиден и како што реков и у Сајбер Команда, Гордана посек има 700-800 илјади, може да 1 милион гласове. Значи, моментот е стварно да се земе судбината у наши раце. Баш кај што мислам дека Будимпешта, Белград, Скопје, Оската може многу брзо и добро и ефикасно и моќно да проработи, а вето од Бугарија, односно вето од Бугарија имаме па голема работа дали ќе имаме вето и од Грција. Едно-две. Да. Иначе не знам дали видовте дека Си Џинпинг денеска и честиташе на Гордана Сијановска Давкова. Епа, тоа е тоа што ти го кажувам. Тоа е позадината, веројатно. Па тоа што ти го кажувам моментот.